На денешниот состанок, Комисијата за заразни болести ја разгледа епидемиолошката состојба во земјава. Во изминатата недела се забележува благ пораст на бројот на нови случаи за 8,5%, што е значително понизок пораст споредено со претходната недела од 55,7%. И е во согласност со намалувањето на репродукцијскиот број. Македонија е во фаза на широка трансмисија, со соодветни капацитети за одговор, велат од Комисијата. Во овие услови, Комисијата не препорачува воведување на нови рестриктивни мерки и апелира до граѓаните на совесно однесување и почитување на мерките кои се на сила, тоест задолжително носење заштитни маски во здравствените установи, аптеките, јавниот превоз и изгрижувачките установи. Од особена важност е граѓаните кои имаат симптоми или се сомневаат дека се ковид позитивни да се однесуваат одговорно и да ги заштитат луѓето околу себе, така што ќе избегнуваат близок контакт со други луѓе и престој во затворени простории без маски. Од комисијата велат дека останува силната препорака, односно апелот до сите граѓани, особено за граѓаните кои испаѓаат во ризични групи за потежок тек на болеста, да се придржуваат до сите потврдени епидемиолошки мерки за заштита од инфекција, како што се честото и темелно мијење или дезинфицирање на рацете, избегнување на метеш и престој во затворени и непроветрени простории и носење заштитни маски, како и придржување до препораките за вакцинација против COVID-19. Инаку во теке и вакцинацијата за четврта доза против коронавирусот, која што може да ја примат лица над 18 годишна возраст, кои примиле 3 дози вакцина против COVID-19. Вакцината е достапна на сите вакцинални пунктови без закажување. Вакцинацијата се спроведува со МРНА вакцината на Pfizer или Moderna. Препорачаното растојание меѓу трета и четврта, односно бустер доза, е најмалку 4 месеци. Инаку досега во земјава се направени вкупно 2.123.580 тестирања на COVID-19. Вкупниот број COVID диагностицирани лица во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 330.016. Бројот на оздравени пациенти е 316.490, а бројот на починати е 9.387.